Noi aflăm Crușova, cãsãbã cu mari concentrație de armãnj, cãsãbã iu primar easti domnul Tome Hristovski, cari easti cunuscut dupã atsea tsi da susținere ti tuti manifestații culturali. U avem atsea tinjii, adzã him oaspits la primarlu Tome Hristovski, a cui dzãtsem bunã vã dzuã shi ghini vinit tu Scãntea Armãneascã. Bunã dzua! Doamne Hristovski, mi nj-adush aminti cã voi hits cunuscut ca un di primarii cari dãdets susținere ti tuti activitãts a armãnjlor tsi s-organizeadzã tu comunã. Tu ahurhitã prota s-nã spunets cãt tsãni traditsia, cultura shi tuti atseali tsi suntu seamni ti comunitatea armãneascã. Кога зборуваме за влашката заедница, влашкиот јазик, влашката култура и обичаи, имаме навистина богата и можеме да се гордееме со она што го споделуваме со нашите сограѓани од влашката заедница, започнувајќи од црквата Свети Јован или Влашката црква, која се наоѓа во централното градско подрачје. Неминовна е соработката со Здружението на пензионери, кои секоја година токму тука во Крушево ги организираме регионалните спортски игри, дружења и преку народни танци, ора на влашки јазик, каде исто така влашкиот јазик, култура и обичаи се претставуваат. Тука исто така во Крушево е 10 дена Крушевска република, која во рамките на тие 10 дена организираме целодневна програма, еден ден од тие 10 дена на влашкиот јазик, култура, јазик и обичаи. Имаме доста знаменитости тука во Крушево, знаеме тука Македониум е прогласен за четврт споменик во светот со специфична градба и веќе е изложен во МОМА во Њу Йорк. Доаѓаат голем број на влашки здруженија и од страна на други земји, како што е Романија, од страна на Грција доаѓаат, од Албанија, Корча, често ни доаѓаат здруженија и граѓани, така да сета таа размена, сета таа мултикултурен развој на Крушево го претставуваме на еден добар начин, впечатлив начин, да одекни сѐ подалеку. Исто така во Крушево, секретарот на општината ни е од влашката заедница, имаме раководители во институциите под локално ниво, раководители во Домот на културата е влаинка директорката, исто така во Основното училиште Никола Карев, Чавкаровска Оливера и во градинката. Исто така, од сама најмала возраст, ние започнавме уште во 2018 година да факултативно се изучува влашкиот јазик уште во самата најмала возраст, односно во градинката. Потоа воведовме задолжителен влашки јазик во основното образование до деветто училиште како изборен предмет, но веќе го прифаќаат децата и веќе се враќа таа обичаена традиција, она што значи описменување на децата и сето тоа го претставуваме преку игри, настани, манифестации низ Крушево преку цела година. Исто така тука потекнува и Тоше Проески, како што знаеме сите, една поп икона за македонската музичка сцена, но и на балканско ниво, и веќе продира низ сите области каде што тој преку хуманост, солидарност и заедништво ја ширеше таа музика. Cãsãbãlu Crushova easti cunuscut ca cãsãbã cu mari concentratsii di armãnj, ma ninti multi ori puteam s-avdzãm cã shi pi sucãchili oaminjlji poati s-strãvãseascã bãnãtori di Crushova, cari anamisa zburãscu armãneashti. Cum easti situatsia actualã tu aestu momentu di ispeti cã multsã di bãnãtorii di Crushova fudzirã s-bãneadzã Scopia, ghini ma ti weekend s-toarnã, shtii, di scurmari s-toarnã aoatsi, cãt poati limba armãneascã s-avdã pi sucãchi? Во периодот до 2017 година сѐ помалце се слушаше влашки јазик, затоа што некако резервирано голем дел миграцијата не одминува ниту нас како мала општина, ниту како мало место како што е Крушево, но сепак постарите го преку преданија, преку основното образование го пренесуваме сѐ повеќе влашкиот јазик, така да се збогатува од период во период, но и голем број на стопанственици кои ни доаѓаат, кои потекнуваат од Крушево, веќе се раселени претежно во главниот град и Скопје, ни помагаат на различни начини, стимулирајќи ги преку разни ликовни здруженија, преку 10 дена Крушевска република, преку донации, помоши, преку собирање на деца, преку разни настани, за да ние го развијаме сѐ повеќе и повеќе, да го негуваме тој јазик пред сѐ и да ја зачуваме влашката заедница, затоа што, повторно ќе кажам, миграцијата не одминува ниту нас. Voi hits cunuscut ca primar cari, dzãsim, dãdets susținere ti tuti manifestatsii culturali armãneshti, dãdets susținere ti promovarea culturii în cadrul manifestatsiei 10 dzãli di Republica di Crushova, Крушева и јашиците спектакли кари се организираат за ко оказија Ӡуа национала арменлор, 23 ди мај, спектакли нинти анлунау, а дедес сусценери ти едукација пи лимба армењаска, ти кампорли ди вјара, ју скулари подздукаши, аклоце да дунсканаска ко аланца, скулар кари здукла едукација ди аланца касабац. Ци миндуиц, кари јасти перцепција васта, каци јасти интересло, а комунитата армењаска ди Крушева сле праќа тути манифестации ши спартиципеаца, здај шиј идеи, ши се инволвеаца, та споата маларгу спромовеаца култура ши традиција армењаска. Богатството е огромно. Да се зачува влашкиот јазик, култура и јазик, значи пред се да се зачува и Крушево. Нераскинлив дел е влашката заедница од Крушево. Можам слободно да кажам, започнувајќи од оној историски дел на самото постоење на Крушево, самите земјоделци, самите сточари кои доаѓале уште од формирањето на Крушево, па се до ден денес. Голем број на власи и влашки здруженија веќе се вклучуваат, но ние како општина, согласно буџетот кој го имаме, а тој е символичен, ги помагаме влашките здруженија, учениците, директно или индиректно, преку организирање на превози, еве, како што спомнавте, кампот во Охрид, каде што секоја година се организира, но и разни настани, да речеме, надвор од нашата држава, за Грција, на Водари го посетивме неколку пати изминатите години, каде што сме збратиме на општина во Романија, Република Романија, и голем број други настани преку целата година кои ги организираме, да не ми замерат некои од организаторите или оние кои ги поддржуваме настани, меѓутоа не е доволно. Треба сите да си помогнеме, не само влашкиот јазик, туку и заедно со македонските. Тие се нераскинлив дел од постоењето на Крушево. Ка примар а комуна е Крушева, пинин гацаци дедес сусценери ти активитетсли арманешца, вој мари ефорто ши мари акценто багас ши пи проектили ти девелопари а касабало Крушева. Кът армањи а џута, шкари јасти алор роља ту девелопаре а комуна е Крушева? Сите треба да си помогнеме за развојот на Крушево. Пред се, тука имаме, секоја улица има свое име, секоја улица има свое, секое камче има историја и секоја улица има свој паднат борец. Дали тоа било од влашка заедница или од македонска националност, сето е споиво. Значи, заедно го создаваме и го развиваме Крушево. Меѓутоа, влашката заедница и култура придонесуваат на начин што ни сугерираат што треба да се подобри за да си ги зачуваме овие богатства национални кои ни се случуваат, односно кои се во Крушево, и сето тоа го правиме заеднички, преку анкетирање, преку сугестии, барања на граѓаните, да ние како општина возвратиме да си го зачуваме Крушево. Пи мрежи или социјали, маларга популација мулти ор пати зведа мулти проекти кари војли реализација ту пракса, ка примара а комуна е Крушева, деси потеца са дуцеца минти андау децали проекти кари сунту реализати, диспети ка мулти ор путем звидем пи мрежи или социјали кум багац кадори нинти аца кум јера ситуација, ждупо аца дека во деписица проектул, кум јасти деписит проектул. Голем дел во имплементација на проекти имаме голем број на признанија. Тоа е стимул или мотив повеќе да работиме нешто подобро или поубаво за нашето поубаво Крушево. Имплементиравме на проекти да добиме признание од Европска унија дека сме пример општина во имплементација на проекти од Европска унија. Од 55 општини, ние сме пример општина, како една мала општина станува пример во имплементација на тие проекти. Имаме голем број на инфраструктурни проекти, Крушево се гради и развива секој ден. Но не е доволно, знаете, во празна куќа треба се, меѓутоа работиме тековно и во континуитет. Да речеме, ред по ред или скала по скала. Оваа година имаме светско првенство за параглајдерство, седум меѓународни првенства, англиско, чешко, словачко, словенско, германско првенство, државно првенство во Крушево, што значи Крушево веќе се развива и веќе е одржлив тој туристички бум или развој на локалната економија. А дусета минти ка адрат ши мулти проекти ди сфера ди инфраструктура, адрат паркори, андрапсит ши каљурли пропе ди Балта, пинин гаца адрат ши мулти каљур ши инсталација ти апа, а шици ка мулти лукри дизнау сунто адрати. Деси потеца дуцеца минти вр ди кама мрли проекти. Се насочивме на проекти каде што ќе има, каде што ќе се развија локалната и регионалната економија. Започнавме од аматерско првенство на параглајдерство. Само таа споредба ќе ви ја кажам до 2017, за да денес дојдеме до светско првенство. Самата имплементација на локалниот пат до Мечкин камен, каде што е споменична целина, го имплементиравме со два паркинзи, контролна кула и се она пропратна содржина која му е неопходна на едно меѓународно првенство. Но тука не застанавме. Ја реконструиравме главната улица во градот, платото на Гумења, спомен обележјето на Тоше Тодор Проески, спортската сала на Гумења, гумење, каде што беше затворена, и денес имаме карпа за болдеринг, фитнес сала во незе и ни доаѓаат сѐ поголем број на репрезентации на вистински подготовки во Крушево. Да речеме, една репрезентација за одбојка секоја година е на припреми заедно со кадетите, пионерите тука во Крушево и е чест и задоволство да ги среќавате тие репрезентативци на Македонија. Тука се ракометарите, одбојкарите, кошаркарите, сега воведовме една нова дисциплина, маунтин бајкинг или планински велосипедизам. Минатата недела се одржа државниот натпревар за планински велосипедизам, обележавме 42 километри патеки за велосипедисти, даунхил патеки под жичарата и заедно со партнерски однос со приватниот сектор делуваме така да секој потенцијален гостин го привлечеме и го задржиме ден повеќе. Што значи ден повеќе? Ден повеќе е развој на локалната економија. Adusit aminti multi di proiectili cari li realizat tu praxã, ca bãnãtorlji a voshtsã tut atsea puturã s-u veadã, atseali suntu proiecti reali cari poati s-veadã, tu soni cari easti dimãndarea a voastã pãnã la mutritorlji a noshtsã. Ние постоиме за граѓаните и нашата интенција е да работиме во интерес нивни, затоа што ние сме во служба нивна. Секојдневно работиме да ги задржиме младите пред сѐ во нашата општина, но и сѐ повеќе да привлечиме гости и туристи заради зачувување на заедништвото. Она што сме го граделе со години и векови, да си го зачуваме, затоа што вреди да се работи за Крушево и вреди да се вложува во Крушево. Крушево е, повторно ќе кажам, символ на државата, столбот на републиката. Сакам уште еднаш да го честитам Националниот ден на Власите, нека е честит и бериќетен за сите од национална влашка заедница. Харисто мулту. Харисто мулту.